Исусе, напомош. Со труднику имаш некаков проблем и соблазна која те доведува до состојба да го извадиш мечот и да удриш по некого. Стави го мечот во ножницата. Кој со меч сече, со меч ќе биде пресечен. Фати се за Исус, повикај го Исус, побарај помош и водство да ти даде сила да го решиш проблемот со одреден човек или ситуација. Благослови го човекот, моли се за него, не гневи се на него. Благослови го Исус да дојде, да не му зема за грев. И по кратко време ќе ти се отвори во сила, побарај сила од Исус, да можеш да возвратиш, ќе се промени целата ситуација. Ти нема да бидеш сам, не действуваш сам, не војуваш сам. Пишано е, војната не е ваша, туку е моја. Исус војува за мене, ако му го предадам срцето, ако ме научи да останам во љубовта, да се додржам во љубовта, да благословувам, да се молам за непријателот свој, да му однесам вечера на љубовта и да му покажам како се победува со љубов. По кратко време ќе примиш сила во духот и во таа сила, со мечот на духот, во Исусова сила од десната страна, ќе го пресечеш секој јазол и секоја пранга што сатаната се обидел да ја фрли врз тебе, а ти си храм на Духот Свети. Царството Божјо е внатре во твоето срце. Ти си светлина на светот. Ти си Исусов сотрудник, кој го води Духот Божји, кој те води Дух Божји, и имаш сила да победиш се, да надминеш се, да возљубиш се, да победиш со љубовта. Те сакам, Господи Исусе Христе, за секогаш Исус, на секаде Исус, во секое срце Исус. Амин, од земјата до небесата. Амин.